Добро вечер, неделно издание на Дневникот на Канал Плюс телевизија. Започнуваме веднаш по кратката најава за дел од вестите. Нова владина мерка за субвенционирање на стамбените кредити за лицата до 35 години кои имаат нерешено стамбено прашање. Источниот регион годинава во најголем дел може да се пофали со солидна наплата на овој данок. Виница општината со највисок процент на наплата, над 90%. Утре во Штип премиерно ќе се игра новогодишната театарска представа во изведба на Штипскиот народен театар. По признавањето на второто чудо на мајка Тереза од страна на папата Франциско, светот заинтригирано го сврте вниманието кон нејзиното поттекло, живот и дела. За Македонија споменот за хуманитарката и добитник на Нобелова награда со поттекло од Скопје ќе живее вечно. Премиерот Груевски најави изградба на нов универзитет кој ќе го носи името Мајка Тереза. Името и делото на мајка Тереза со денови е топ тема на светските медиуми, благодарение на одобрувањето на декретот од папата Франциско, со кој посветеноста на мајка Тереза се смета за чудо. Хуманитарката и добитник на Нобелова награда во септември 2016 година ќе биде прогласена за светица. Со името на мајка Тереза се поврзува и Скопје, нејзиниот роден град, со што вниманието на светската јавност се насочи кон бројување на Македонија во дестинациите за задолжителна посета. Спомен куќата на мајка Тереза во Скопје со своето постоење ја потврди целноста поради која е изградена. Представува културен споменик кој сведочи за делата на мајка Тереза, а секојдневно бележи посета од голем број на туристи. Во тек е изградба на скулптурална композиција на мајка Тереза и сестрите во центарот на Скопје, а премиерот Никола Груевски најави отворање на нов државен универзитет, кој ќе го носи името Мајка Тереза и кој ќе работи на 3 јазици – македонски, албански и англиски. Ќе има сериозна интернационална димензија, бидејќи ќе има и професори и студенти и македонци и албанци, но и странци. Универзитетот ќе има 14 студиски програми, и тоа за прв и втор циклус на студии, а предвидено е да започне да функционира од следната академска година. Премиерот истакна дека овој универзитет покрај интернационалноста и мултинационалноста ќе внесе еден нов квалитет во високото образование во Македонија. Универзитетот ќе има 5 единици, од кои најголем дел за технички науки. Станува збор за следните единици: Факултет за градежништво и архитектура, Факултет за технички и технолошки науки, Факултет за информатички и Факултет за социјални науки. Премиерот Никола Груевски најави дека за 10 дена реконструкцијата на автопатот Велес-Скопје би требало да биде целосно завршена, а автопатот пуштен во употреба, но истовремено најави нова реконструкција на автопатскиот дел Смоквица-Гевгелија во должина од 10 км, која првично беше одложена од технички причини. Инфраструктурната експанзија ќе продолжи со реконструкција на автопатот Куманово-Скопје во должина од вкупно 23 км. Инвестицијата во двете автопатски делници е вредна 20 милиони евра. Во продолжение следи ретроспектива на настаните кои одбележаа неделата која измина. Се навраќаме на новата владина мерка за субвенционирање на стамбените кредити за лица до 35 години кои имаат нерешено стамбено прашање. Едно од најзначајните животни прашања кое се поставува пред секој човек е обезбедувањето на сопствен дом. Премиерот Никола Груевски денес објави проект кој во голема мера ќе го олесни решавањето на стамбеното прашање на младите. Еден од најзначајните проекти на владата е Купи куќа, купи стан. Преку овој проект во изминативе 4 години, преку неповратни средства кои ги доделуваше владата, односно субвенционираше, издвои 4 милиони и 700 илјади евра и се помогна на 728 семејства да го решат прашањето на стекнување на сопствен дом, стан или куќа.
Овој проект е сериозно унапредување и воспоставување на посебен фокус за поддршка на младите луѓе до 35 години, кои ќе можат да стекнат свој дом, бидејќи токму овие семејства се тие што започнуваат да создаваат сопствен дом. Премиерот Никола Груевски најави дека најдоцна од 1 февруари 2016 година, покрај тоа што продолжува проектот Купи куќа, купи стан, тој продолжува и понатаму, а ќе стартува нов проект, проектот Купи куќа за млади. Доколку го изберат првиот модел, моделот рата, владата ќе отплаќа 80% од секоја месечна рата, во која влегуваат и главнината и каматата, од кредитот, во време трајање од 8 години, а по овие 8 години, владата уште 3 години ќе отплаќа 50% од секоја месечна рата во овие 3 години. Значи, вкупно, 11 години ќе се исплаќаат субвенции за месечната рата за кредитот, и тоа 8 години 80% од месечната рата, и уште 3 дополнителни години после овие 8 години ќе исплаќаме уште 50% од месечната рата. За аплицирање за младите, условите остануваат исти како во проектот Купи куќа, купи стан, со услов корисниците да имаат 35 години, а ако се работи за брачни другари, најмалку еден да е 35 години. Корисниците кои сакаат да го искористат проектот е да немаат друг стан или куќа, истовремено да немаат подигнато ниту кредит за друг стан, инаку овој проект е проектиран само за куќа со цел поддршка на наталитетот, а примањата на брачните другари што ќе аплицираат треба да се 900 евра по поединец или заедно да имаат 1300 евра примања. Крајот на годината е термин за сумирање на она што било во план да се сработи годинава, а се прават и планови за наредната година. Неделава со отчет за сработеното годинава и со најава на следни проекти излегоа градоначалниците на Кочани и Делчево. Вчера Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство го распиша огласот за изградба на браната Речани. Според тендерската документација, браната треба да биде издигната до 2021 година. Вкупната вредност на овој проект е проценета на околу 27,3 милиони евра. Влезот на овој свеж капитал во значајна мера ќе придонесе и за подобрување на економската состојба во Кочани и регионот. На терен е завршено пробивањето на патот со пропусти и дренажи, за што од владата на Република Македонија се наменија 3 милиони евра. Со проектот е предвидена изградба на подпорни зидови во должина од 840 метри, а патот ќе биде со асфалтна коловозна ширина од 4,5 метри со банкини и асфалт. Со акумулацијата Речани ќе се реши проблемот за водоснабдување на околу 90.000 жители од Кочани, Виница и микрорегионот, како и наводнување на дополнителни површини кои што се предвидени за наводнување. Од јуни до сега асфалтиравме половина од планираните улици: Февруарски поход, Димитрија Лазаров, Разловечко востание, Македонска, 15 македонски корпус, 13 македонска бригада и Јанка Стоименова во Оризари. Со проектов за жителите на овие делови од Кочани решаваме суштинско прашање на кое чекале 40 години. Во зависност од квалитетот на извршената работа, очекуваме до крајот на оваа година да се асфалтираат уште 2 улици. Пред еден месец го подпишавме договорот со консултантската куќа вклучена во проектот за изградба на пречистителна станица и колектор за отпадни води на територијата на општина Кочани. Реализацијата на овој проект е овозможена со најголемата швајцарска донација во Република Македонија во висина од 21 милион швајцарски франци. Пречистителната станица, која ќе биде опремена со најсовремена технологија, ќе се гради на најниската гравитацијска точка на вливот на Масалница во Брегалница и ќе ги прочистува водите од сегашните 9 испусти од Оризари до Долни Подлог. Веќе е изработен проект за првиот дел од трасата на главниот колектор. Во подготовката на потребните елаборати следува постапка за добивање одобрение за градење на првиот дел од колекторот и очекуваме работите на терен да започнат пред рокот, односно во јуни наредната година. Почитувани сограѓани, Општина Делчево престојната 2016 година покрај големиот број помали ќе ги реализира и следните поголеми проекти.
изградба на градска капела, проект избран од нашите сограѓани на Буџетски форум во тековниот месец во износ од 5,5 милиони денари, изградба на улици во населба Звегорска река во износ од 8 милиони денари, реконструкција на улици во централното градско подрачје Светозар Марковиќ, Питу Гули и дел од Маршал Тито во износ од 16 милиони денари. Во истата 2016 година ќе заврши и градбата на градинката Весели Цветови, за која што се надеваме дека во првата половина на истата година ќе биде пуштена во употреба. Општините ја пресметуваат наплатата на данокот на имот. Источниот регион годинава во најголем дел може да се пофали со солидна наплата на овој данок. Виница е општината со највисок процент на наплата, над 90%. Општините во регионот до крајот на месецот ги очекуваат и последните приливи на средства од данокот на имот. Оваа година скоро во сите општини има висок процент на наплата, односно над 80% веќе се собрани парите. Највисок процент на наплата на данок на имот има во општина Виница, или 90% од граѓаните и фирмите ја имаат подмирена оваа обврска. Потоа следат Пробиштип со 85%, Штип, Кочани, Делчево и Берово со над 80%, а до крајот на годината општините очекуваат над 95% наплата на данок. Сите оние кои имаат заостанат долг од претходните години и немаат платено за тековната 2015 данок на имот, општините ќе вршат присилна наплата на долговите. Мораме да кажеме дека во тек и постапка за присилна наплата, бидејќи имаме поголем број на граѓани кои што ги немаат подмирено долговите по основ на данок на имот, и тоа не само за 2015 година, туку неколку години наназад, така што уште еднаш еве апел да се платат сметките, бидејќи општината веќе работи на изготвување на новите даночни решенија кои што ќе бидат дистрибуирани во текот на 2016 година. Парите собрани од данок на имот на општините е битна ставка за полнење на буџетот за наредната година. Најголем процент од парите општините ги добиваат од наплата на данок на промет на недвижности. Неделава на истокот почне откупот на тутунот од типот јака. Ова годинешниот род тутунарите го ценат како исклучително квалитетен, но стартот на откупот го одбележа незадоволство од класирањето на тутунот. Денес почна откупот на тутунот од годинашнава реколта. На двата пункта во општина Карбинци, 20 на производители со првите спакувани количества тутун. Откупот, како и секогаш, во знакот на незадоволство од проценката. Тутунарите сметаат дека за разлика од лани годинава произвеле тутун со подобар квалитет. Малце треба да се направи корекција на цените. 270 сега слушам била прва, ама не ја дават. А четворка 70 денара. Каде е математиката од прва до четврта? 200 денара разлика од цените. Тоа не е добро. Корекција на цените испод 150 да нема, не мора да биде прва 270, нека биде 220, 200 денара двојка, тројка нека биде 180, ова нека биде 150. Да, сега прво. Село кое? Оđeli едно село има. Колку килограми донесу? Па 200 кило, ама нек не донесе, 200-400 кило, по 150 динара просто се свајаќе. Ништо. А тутун е екстра. Прва, он се трета дават. Дел од тутунарите овде дојдоа без тутун само да видат како ќе помине првиот ден од откупот. Се вратија со горчина поради, како што велат, ниската откупна цена. Како се викате? Јаков Нурден. Дојдовте само вака да видите? Само дојдев да го гледам како се откупува, што се работи. Имате тутун? Имаме. Колку? Има 500 кг тутунава. Ќе го донесете овде? Не. Зошто? Така ќе фрлим од тавора нека стоја. Не сме задоволни. Не сме задоволни. Многу слаба ли цената? Слаба дава цената. Но дали откупот е померка само на едните? Еве што за почетокот на откупот вели застапникот на тутунопроизводителите на еден од пунктовите во Карбинци. Првите мигови на откупот е добар и тутунот е квалитетен. Према ланската година многу ќе бидат позадоволителни производителите и така да рачунаме ги до крајот. Ено сега почнуваат од почетокот првата рака, подбир, ние што го викаме. И втора рака донесува трета, па цената се па добра одвива, негде се одвива од 180 до 220 иде, али кој ќе донесе целокупниот, ќе видиме тогаш, ќе се процене колку е просекот. Во Штипско-Карбинскиот регион се произведува тутун од типот јака. Годинава во овој регион се очекува да бидат прифатени околу 170 тони тутун.
најповеќе од тутунарите од плачковичките села. Неделава беше празнично во Штип. Со низ за манифестација градот го славеше својот заштитник Свети Никола. На свечена академија во соборниот храм беа доделени признанијата и орденот Свети Никола. Со повеќе свечености и манифестации, штипјани го одбележаа големиот христијански празник и патрониот ден на градот, Свети Никола. Традиционално на плоштадот Слобода беше местото каде се одржа празничната беседа, каде се кршеше и славскиот колач, на кој присуствуваше и митрополитот Брегалнички Иларион. Патрониот празник на градот Штип, на Брегалничката епархија, на соборниот храм на Свети Никола, каде што се наоѓа катедрата на древната Брегалничка епархија. За Свети Никола знаеме од житието дека роден во 280 година, потекнува од православно благочестиво семејство, од татко Теофан и мајка Нона, единец син. Неговиот стрико Чичко бил епископ Никола, кој што го замонашил, го ракоположил и му го дал името Никола, кое што значи победа. После смртта на родителите, Свети Никола својот имот го раздал на сиромаси, на бедните, на гладните, се повлекол во манастир и се посветил на Бога. Но претходно оди да се поклони во светата земја, во Ерусалим, посветувајќи си на сите настани, на сите чуда Господ Бог, како богочовек кој што ги направи во Ерусалим. Но Бог, гласот Божи, го повика да биде меѓу своите, така се врати во родниот крај и бидејќи во тоа време имаше потреба да се избере нов архиепископ на Мирликија, бидејќи претходниот почина, најстариот митрополит кој што беше местобљудствител, кој што го чуваше тронот, доби вест од Бога на сон, каде што му беше речено: утре рано наутро ќе влезе млад свештеник Никола, него поставете го за архиепископ. Ние му благодариме на Бога што еве ни подари таков голем светител, за да го имаме за подкрепа и заштита како ангел пазител и чувар, и во сите наши тешкоти, во сите наши страданија да ни биде подкрепа, за да можеме бремето и тешкотиите кои што ни се наметнуваат да ги носиме. И градоначалникот на општина Штип Илчо Захариев им го честиташе празникот на своите сограѓани. Им порача на граѓаните кои се подобро ситуирани да им помагаат на оние кои имаат помалку. Прво да им го честитам на сите православни христијани големиот празник Свети Никола, празник на нашиот град и празник на Брегалничката епархија. Сакам да им порачам на оние што имаат нешто повеќе, на побогатите, да ги споделат материјалните вредности со сиромашните. Нека даруваат, за да има повеќе среќни луѓе, да нема тажни луѓе, да нема гладни, нека има сити. Некако здравето да биде поголемо него болестите, едноставно да направиме да деца ни растат во здрава животна средина, а мислам дека тоа можеме да го направиме. Многу малку треба да се посветиме за народот да биде среќен. Лично мислам, следејќи го примерот на Свети Николај и на сите оние наши рани апостоли, наши светци, можеме ние како раководители да направиме да нашиот народ биде среќен, да има повеќе насмевки. Одбележувањето на големиот христијански празник и денот на градот Штип започна да го чествува во четвртокот на 17 декември во храмот Свети Никола, каде беше доделен орденот Свети Никола и признанијата 19 декември за 2015 година. А потоа во продолжение концерт имаше познатата Дивна Љубоевиќ. Овој храм и предходните 2 дена беше место каде се случуваат настани поврзани со одбележувањето на празникот. Истовремено Штип ја одбележа и 92 годишнината од раѓањето на поетот Ацо Шопов. Утре во Штип премиерно ќе се игра новогодишната театарска представа во изведба на Штипскиот народен театар. Од понеделник најмалите штипјани и сите кои уживаат во новогодишните приказни ќе можат да ја гледаат најновата представа која се подготвува во Штипскиот народен театар. Новогодишната представа со наслов Честитка за Дедо Мраз е работена според специјално за оваа намена напишано сценарио. Текстот го пишуваше Весна Куслеска, тоа е наш вработен член и наменски е пишуван за оваа пригода.
Во представата Честитка за Дедо Мраз ке можеме да видиме дел од актерите при Штипскиот народен театар. Некои од нив глумат повеќе улоги. Велат поради големото задоволство да се работи за најмалите, тоа воопшто не им представувало проблем. Имам две појави, тоа се појавата на готвачот, на чевларот, потоа играм Снешко Белчо, кој што не може да каже С, па се вика Нешко Белчо. И исто така го играм Прасето. Така да играм 4 улоги, ќе мора да менјам повеќе костими за ова кратко време. Неколку пресоблекувања, 3-4 пресоблекувања, што бара дополнителен ангажман, нели, за целата работа. Време трењето од лик во лик. И така, добро, тоа се тајните на занајатот, што би се рекло. Содржината на представата е за едно девојче родено токму на Нова година. Девојче кој сака да му се обрати на Дедо Мраз, да и помогне токму за овој новогодишен дочек да не биде сама, туку да го прослави својот роден ден со своите родители. Девојчето го глуми Емилија Ристевска, на која ова и е трет настап на Штиците кои живот значат. Нејзините родители биле на новогодишна прослава. И таа била сама за Нова година? Да, таа била многу осамена и таа постала се сретнала со два лика кои доваѓале од други светови. И што се случило со тие два лика? Кои два лика? Принцесата Лу и Малиот принц. И што прават тие? Тие се многу забавни, магични, правиме забаве таму. Се забавуваат цело време, излаваат од зидови, влегуваат, воведуваат во приказни. Ве покануваме да дојдете да ни гостувате во театарот, да се дружиме, да си пееме и да се смееме. Ете, поздрав до сите! И последната информација пред да ги проследиме вестите од светот. Вчера околу 12 часот и 30 минути 46 годишна штипјанка се обидела да се самоубие испивајќи солна киселина. Во полициската станица Штип од клиничка болница било пријавено дека кај нив е донесено затруено женско лице. Од страна на полициски службеници било излезено на местото на настанот и било утврдено дека истиот ден на интерно женско оделение била донесена 46 годишна штипјанка која се обидела да се самоубие, пиејќи одредена количина на солна киселина. Поради животна опасност, веднаш била препратена во клиниката за токсикологија при клиничкиот центар Скопје за понатамошно лекување. Турските власти најавија продолжување со повлекувањето на групите од Северен Ирак, откако американскиот председател Барак Обама го повика турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган тоа да го стори заради дескалација на тензиите со Багдад. Земајќи ја во предвид сензитивноста на ирачката страна, Турција ќе продолжи со процесот што веќе го почна во врска со повлекувањето на групите стационирани во провинцијата Мосул, соопшти турското МНР. Шпанија денеска гласа за нов парламент, но за разлика од пред 4 години, кога сите знаеја кој ќе победи убедливо, денеска соодносот на силите речиси идентичен. 36,5 милиони шпанци денеска ќе избираат членови на долниот дом на парламентот, како и на сенатот. Првичните резултати се очекуваат вечерва. Поради сомнителен пакет, авион на Air France принудно слета со 573 патници, како што пренесуваат француските медиуми. Пилотот на авионот побарал да слета итно, откако бил откриен сомнителен пакет во тоалетот на авионот, за кој се сомневаат дека е бомба. Авион на Air France што летал од островот Марициус во Индискиот океан кон аеродромот Шарл де Гол Роаси во Париз, во текот на ноќта морал вонредно да слета во Момбаса во Кенија, откако бил откриен сомнителен пакет во авионот, јавува дописникот на МИА од Париз. Експерти за експлозив го анализираат пакетот, а утрина во авионот се уште е на аеродромот во Момбаса.
Кошаркарите на Оклахома Сити остварија убедлива победа во дуелот со Лос Анџелес Лейкерс. Победникот беше решен по првиот период, кој Оклахома го доби со 35-15. Кевин Дурант постигна 22 поени, а Расел Вестбрук имаше учинок 13 поени и 11 асистенции, што е негов 18-ти дабл-дабл учинок сезонова. Коби Брајант не настапи за гостите. Резултати на ноќеска одиграните дуели: Оклахома Сити, Лос Анџелес Лейкерс 118-78, Вашингтон Шарлот 109-101, Њујорк Чикаго 107-91, Хјустон Лос Анџелес Клиперс 107-97, Мемфис Индијана 96-84. Ова беше се за ова издание на Дневникот. Имајте пријатна неделна вечер.